Türkiye Kuzey Makedonya maçı öncesinde rakibimiz Kuzey Makedonya'nın basın toplantısı başlıyor. İzleyelim. Или уште еден ред назад одите или на ова страна. Пошто смета на кај камерите. Tamam mıyız arkadaşlar? Може. Добро вечер на сите. Ви благодарам за вашето присуство на пресконференцијата на македонската репрезентација во пресрет на утрешниот контролен натпревар против Турција. Заедно со нас селекторот на македонската А репрезентација Гоце Седлоски и репрезентативецот Езџан Алиовски. Ве молам, претставете се пред да започнеме со вашите прашања, секако тој што ќе поставува прашање. Herkese iyi akşamlar. Kıymetli katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederiz. Makedonya milli takımının basın konferansındayız. Yarın Türkiye ile oynayacağımız hazırlık maçından önce bugün şu anda yanımızda değerli takım koçumuz Sayın Goce Sedlovski ve kıymetli oyuncumuz Ezcan Alioski var. Kendilerine sorularınızı iletebilirsiniz. Metin Pekven, TRT Spor. Öncelikli olarak hoş geldiniz diliyoruz. Yarın önemli bir maça çıkacaksınız. A milli futbol takımımızın teknik direktörü yarınki maç için özellikle Makedonya'yı tercih etmemizdeki sebep Avustralya milli takımına daha yakın bir oyun anlayışına sahip olduklarını söylemişti. Acaba kendileri bu konuda neler düşünüyorlar? Здраво, како прво, морам да вас кажам дека утре имате многу битна игра со Република Турција. Нашиот селектор велеше дека репрезентација Македонија многу слично игра као Австралија. И затоа ние биравме да играме со Македонија. Што мислите вие за ова? Па добро, како прво сакам да ги поздравам сите присутни тука. Што се однесува до натпревар, утре играме со една силна репрезентација како што е Турција. Öncelikle katılım sağlayan herkese çok teşekkür ederim. Yarın Türkiye milli takımıyla oynayacağız. Ние сме пред нов процес, создавање на нов тим. Biz şu an yeni bir süreçteyiz. Yeni bir takım kurma aşamasındayız. Не е лесно за таков краток период да се направи игра и све, али полека од моите играчи овие денови кои сум тука презадоволен сум како работат на терен и сите тие други работи кои треба да ги поправиме на останатиот дел со утакмицата против Босна. Ve kısa bir süre içerisinde tabii ki bunu düzeltmek çok zor ama ben buraya katılan bütün oyuncularımızdan son derece memnunum. Özellikle alanda yaptıkları bütün çalışmalardan son derece memnunum. Özellikle Bosna oyunumuzdan sonra yaptığımız hataları düzeltme açısından sağladıkları katkılar benim için çok kıymetli ve biz de bunları gözlemleyerek daha iyi bir iş çıkartmaya çalışacağız yarın. А што се однесува до нивниот селектор што кажал дека ние исти стил на игра играме како Австралија, тоа е негово мислење. Да, ние дојдовме тука да се претставиме во добро издание. Како што кажав, имаме доста нови играчи, тие играчи треба да се докажат утре што го носат дресот и наше, си ја гледаме нашата работа да одиграме еден добар натпревар утре против една силна селекција како што е турска. Ve özellikle teknik direktörümüz yaptığı açıklama kendi düşüncesidir. Çünkü kendisi Avustralya ile benzer bir oyun sergilediğimizi söylüyor. Fakat biz burada yeni oyuncularımız mevcut ve bu yeni oyuncularla birlikte yapabileceğimizin en iyisini kendimizden bir şey katarak yapmak için buradayız. Onlar da yarın giyecekleri formaların hakkını vermek için çaba gösterecekler. Никола Ѓуровски. Селекторе, се чини дека после Босна ни доаѓа уште поголем предизвик, а вие во тимот сега имате неколку освежувања, помлади фудбалери, во период сме на транзиција. Како мислите дека тие можат, дали можат добро да се справат со предизвикот и сите ние? И имам едно прашање и за Алиоски, вие сте овде како домашен. Игравте на овој стадион. Што очекувате во пресрет на утрешниот натпревар и можете ли да ни објасните што се очекува за Македонија со оглед дека 50.000 гледачи се најавени дека ќе биде полн стадион? Фала. Може да преведам само прашањето. Па добро, Само да преведам. Öncelikle kıymetli teknik direktörümüze soru geldi. Kendileri dedi ki Bosna Hersek'ten sonra daha güçlü bir takımla oynayacaksınız yarın ve özellikle takımında çok fazla genç oyuncu var ve bu genç oyuncular nasıl adapte olacaklar bu takıma? Beklentileriniz nelerdir? Bu değişim zor bir değişim mi olacaktır bir süreç yoksa kolay bir şekilde atlatabilecek miyiz? Aynı zamanda Sayın Futbolcu Alioski'ye de bir sorusu vardı. Siz burada kendi ev sahibi gibi görmeniz gerekiyor. Çünkü Fenerbahçe Stadyumundayız ve özellikle Makedonya'nın ne gibi bir bir beklentisi olacak yarın 50.000 kişi taraftarın karşısında oynaması? Види, значи, што се однесува до играчите, кажав, доста нови играчи. Од тие нови играчи, нормално повикав седум играчи од македонско првенство. Од тие играчи, три стартери имавме против Босна и Херцеговина, така ќе биде и на утрешниот натпревар, секако дека тие кои не добија шанса, сакам да им дадам утре, да ги видам на лице место и оние кои беа цело време со нас тука, уште еднаш ќе кажам дека сум презадоволен како работат на тренинзите и на натпреварот кој ја добија шансата против Босна, мислам дека оставија добар впечаток на тој натпревар. Сега утре ќе видиме, бидејќи како што кажавте, играме поголем предизвик, Турција, добра репрезентација, добри индивидуални играчи, али ние мора да се поставиме цврсто, како и секој натпревар, да покажеме дека и ние вредиме. Özellikle Bosna Hersek'teki maçımızdan sonra yeni başlayanlar, aramıza yeni katılan oyuncularımız vardı ve ben hepsinden çok memnun kaldım. Güzel bir izlenim bıraktığımıza inanıyorum. Burada da, orada şans veremediklerimize burada şans vereceğiz ve onları kendi yerlerinde nasıl oynadıklarını görmek istiyoruz. Dolayısıyla ben özellikle antrenmanlarda oyuncularımın sağlamış oldukları bütün katkılardan son derece memnun olduğumu söylemek isterim. Yarın da bütün gücümüzle burada yapabileceklerimizi göstereceğiz. Прво, здраво на сите. Секогаш жабував да се вратиш кај си играл, ама тоа не значи ништо, демек утре имаме друга утакмица, репрезентација и ќе има публика, треба да уживаме оваа утакмица и секој утакмица ќе научиме повише и со млади, тоа нема ништо да се каже дека немаме квалитет да правиме нешто, се гледа со Босна, направивме супер утакмица и треба време сигурно и друго што е, што треба се каже сите, све селекторот и ќе видиме понатака, ама овие две утакмици што имаме се многу добри натпревари и ќе видиме после што ќе биде. Her zaman insan söyler, oynadığı yere bir kez daha gelmek çok kıymetlidir. Biz takım olarak Bosna'da sergilediğimiz performansımız zaten ortada. Dolayısıyla buradaki oyuncu arkadaşlarımızla birlikte yarın da kıymetli takım koçumuzun, teknik direktörümüzün söylediği gibi her şeyimizle takımımıza katma değer katmaya katkı sağlayacağız, özen göstereceğiz ve dolayısıyla biz de elimizden geleni yaparak yarın mücadelemizi sergileyeceğiz. Zaten geri kalan bütün her şeyi teknik direktörümüz dile getirdi. Damjan Nikoloski. Hem teknik adam hem de Alioski bu şekilde açıklamalarda bulundular.